Дополнителни лабораториски анализи ќе покажат колку поточно алкохол во крвта имал возачот на Шевролетот, чија 15 годишна кирка, 37 годишна супруга и баба загинаа во несреќата што се случи вчера попладне на автопатот Штип Миладиновци, кога семејството се враќало дома од веселба во Кочани, велат од јавното обвинителство. Оттаму појаснуваат дека првичните податоци по увидот укажуваат оти возачот претекнувал друго возило кое во моментот на несреќата било во паралелна линија. Во моментот на престигнувањето, возачот на Шевролетот со скопски регистарски ознаки загубил контрола врз возилото, па најпрвен удрил во левата банкина, а потоа се одбил и удрил во автомобилот возило Тојота со кучански регистарски ознаки, кој го претекнувал. Како последица на сударот, двата автомобила се превртеле во канал покрај патот, при што животот го загубиле три лица од скопскиот автомобил, сопруга, ќерка и мајка на сопругата на возачот. Останатите четири лица што учествувале во несреќата се здобиле со повреди, а најтешки лекарите констатирале кај еден од двајцата патници во кочанското возило со возачот. Од обвинителството соопштија дека на местото на несреќата бил повикан и сообраќаен вештак, се обезбедува медицинска документација за повредините и починатите, а откако ќе заврши целокупното испитување на настанот, јавниот обвинител ќе донесе одлука за натамошниот тек на постапката.